Во ред. Ако се слушаме, ако се е во ред, можеме да почнеме. Dear participants, welcome to this virtual space. Distinguished Ambassador of People's Republic of China to the Republic of Macedonia, Your Excellency Zhang Suo, welcome. Distinguished Vice Rector of Goce Delčev University, Professor Dr. Mishko Džidrov. Distinguished colleague, Professor Igor Yanev, dear colleagues and friends, welcome to this webinar of Chinese philosophical tradition. Ќе продолжам на македонски. Добро дојдовте на сите на овој вебинар во виртуелниот простор на платформата на Microsoft Teams, каде заради нели овие пандемични околности ќе проговориме за една поразлична перспектива за една важна филозофска традиција. Универзитетот Гоце Делчев од Штип во соработка со Филозофско друштво на Македонија го организира овој вебинар на тема Кинеска филозофска традиција, кој е поддржан од Амбасадата на Народна Република Кина во Македонија. Вебинарот прочем е замислен како дел од една поширока идеја, од еден поширок проект во кој тој представува една од се надеваме низата на активности кои ќе следат во рамките на еден проект замислен насловен работно како незападни филозофски традиции, во кој ќе се обидеме да фрлиме светло на некои филозофски идеи од така да се каже незападно атло. Па во таа смисла е денес да најавиме дека следната недела во исто време ќе преговориме и за руската филозофска традиција. Идејата за презентирање на незападни филозофски традиции има една, според мене, една обшта принципијална и една конкретна, но не помалку принципијална причина или повод. Обштиот принципијалниот повод е, според мене, недоволната застапеност на алтернативни идеи во јавниот дискурс денеска. Имено, иако светот денеска се фали, така да кажам, со својата мултиперспективност, во основа се покажува како моноперспективен. Глобализацијата не ја донесе таа предпоставена плуриперспективност, туку ја засили униформноста и моноперспективност. Тоа ќе ви го покаже секој површен поглед на било која книга од историјата на филозофската мисли. Ќе ви покаже евидентен западоцентризам, така да кажам. Дури крајно некоректно таквите книги се насловени само како историја на филозофијата, не баре тоа е севкупната историја на светската филозофија, без да се потенцира дека станува збор исклучиво за историја на западноевропската филозофија и дека во истата не се наведени автори, идеи или филозофи на други мислени традиции. Така, например, во ниту една од тие книги нема да најдете ниту еден филозоф од Кина или од Ориентот воопшто. И уште почудно во истите книги не можете да најдете ниту еден представник од богатата руска мислена традиција, иако ако Кина, да речеме, не припаѓа на Европа, тогаш Русија секако припаѓа и би требало да биде вклучена дури и во историјата на европската филозофска мисла. А да не зборуваме за филозофските учења од помалите народи и нации, кои дури и на специјалистите по филозофија им се многу малку или воопшто не им се познати. Пример, дали во некој од тие истории можеме да се запознаеме со филозофијата, не знам, на Унгарија, например, или Словачка, или Бугарија, или Македонија, например. Ваквата состава е дел од таа обшта и долго присутна западоцентричност во сите сфери на човековото живење, а се разбира, тоа се рефлектира и врз филозофијата. Иако може би ќе најдеме разбирање, но не и оправдување, зошто филозофските традиции на малите народи не се застапени, сепак зачудува фактот како барем специјалистите не инсистираат во секоја тие пореферентни книги и учебници за историјата на филозофијата да не бидат застапени такви големи и значени филозофски традиции како што е кинеската или руската, да речеме. Втората причина или вториот повод за оваа наша активност, реков, е конкретна, но не помалку принципијална и е врзана на некој начин за духот и просторот во кој ние македонците живееме и мислиме. Имено, Македонија географски, културно, па ако сакате и духовно, е место на средба, раскрсница, некаков цивилизацијски и културен топос на синтеза. Векови и векови на влијанија, на мешања, на духовни струјања и взаени проникнувања е направиле Македонија место на допир. Балканска, европска, па ако сакате и светска катена мунди. И затоа нам повеќе од било кому ни се потребни духовните сокови на светот, од тие различни, дивергентни култури и идеи. Нам ни е потребен тој увид во синтезата како услов за увид во нашата собствена уникатност. И иако на прв поглед далечна, кинеската мудрост се покажува близка до нашата духовна парадигма
И како што ќе видиме, таа може сосема легитимно да комуницира и со нашите идејни и духовни премиси. Имено, клучната методолошка премиса во трите главни струи на кинеската филозофија е токму таа потенција за синтеза, која што според мене е типична и за овие наши простори. Таа кинеска желба за сеопфатност се огледа во филозофијата која ја бара вистината низ разликите. Имено, наместо вистината да се бара во исклучувањето на алтернативите, за кинескиот дух таа лежи во вклучувањето на разликите во една целина. Истакнувањето на комплементарност, наместо спротивставувањето, е можеби клучното методолошко обележје како на конфуцијанизмот, така на таоизмот, така и на неоконфуцијанизмот. Спротивноста и спротивставеноста за ова мисла значат дека тие спротивставености не се само различни, туку дека и происходуваат од една заедничка основа. Во кинеската мисла приоритет е токму оваа заедничка основа, а разликите се оценуваат како комплементарност, а не само како спротивност. Па зарем ова не резонира и со нашата македонската, балканската потреба од заедничка основа и комплементарност? Еве каде и сличноста и блискоста на навидум далечни мисловни и духовни традиции. И тоа е и конкретниот повод за оваа наша замисла за представување на незападни филозофски традиции во случајов на кинеската. Да не должам повеќе, затоа што јас денеска ќе видам само во улога на воведничар и модератор, а подетално за темата ќе ви говорат амбасадорот на Народна република Кина во Македонија, неговата екселенција Джанг Суо, кој ќе запознае со политичката мудрост на дипломатската мисла на Си Джинпинг, колегата доктор Игор Радев, кој ќе зборува за почетоците на кинеската филозофија, обществено-политичкиот контекст и општите техови, насловено инспиративно кинеската филозофија пред почетокот, како почеток и после почетокот. Но пред официјално да влеземе во содржината, во темата и да им дадам збор на двајцата главни говорници, ќе го поканам проректорот за настава и студенти при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, професор доктор Мишко Џидров, да се обрати, да го отвори, да го поздрави овој собир. Професоре, проректоре, повелете. Благодарам, професор. Јас ќе се обратам на англиски. Your Excellency, the Ambassador of China in Republic of North Macedonia, Zhang Zuo, Mr. Igor Radev, dear professors, dear member of Philosophical Society of Macedonia, dear students, thank you for being here today. Today we are organizing one activity at Goce Delchev University, but I will say that very shortly we will have even more activities. This all started 2-3 months ago when I visited the Chinese embassy and I spoke with our ambassador in Macedonia, and he said that we can organize some activities together. Very soon, on 24th of December, we will have a Chinese food activity where our students are going to cook some Chinese recipes and they are going to share them with their colleagues at the university. In the same time, I'm organizing two activities for signing agreements of cooperation with two universities. One of them is my university, Wukong University of Technology. I would like to say that me and Mr. Igor Radev, we were two students that took a plane in 2006 and we went to China to study to pursue our education there. And I stayed for 6 years. Maybe Mr. Igor Radev will tell later how many years he stayed there. But we are very close connected with China. I've spent wonderful 6 years in China, and since I came back in our country, I'm trying to establish communication between the universities, between faculties, between businesses. So I'm trying to share what I have learned there and what I have seen there, to share Chinese culture as much as possible in our country. These are just some of the activities that are coming in the next period. Hopefully in 2022 we will have more activities in our university. Today we are talking about Chinese philosophical tradition. Obviously philosophy is very important. It's asked the important questions. It helps us to define and to grow through our beliefs, to sort our beliefs, but in the same times, with that is helping us to approach better to critical thinking, and with that to problem solving. Putting all of this together, it's nice, well said, but it's very hard to deliver in the real life. So I'm not going to speak more about this topic because it's not my area of expertise, but here we have today wonderful presenters that are going to say something more.
from their point of view. I would like to say one more time, thank you for being here with us today at this webinar. I'm looking forward to the presentation for the discussion that will be in the end of the webinar. And once again, welcome at Gotse Delchev University. And hopefully we will stop organizing webinars online, and hopefully very soon we'll be back and we will organize something at Gotse Delchev University in Stip. Thank you. Okay. Thank you. Thank you very much, Vice Rector. Мишко Джидров, ви благодарам, проректоре, пред да му дадам збор на амбасадорот на Народна република Кина во Македонија, неговата екселенција Джанг Суо, само неколку технички напомени. Замислата е во рамки на 30 минути да се обрати амбасадорот на споменатата тема, потоа и колегата доктор Игор Радев, а на крајот од нивните излагање предвидена е генерална дискусија и прашање, доколку се разбира за тоа има интерес. Да напоменам дека доколку има прашање и констатација адресирани до амбасадорот на Народна република Кина во Македонија, со оглед тоа што тој ќе говори на кинески, со превод на англиски. Истите ќе ве замолам да бидат доставени во писмена форма, во чат на оваа платформа на Microsoft Teams или на официјалниот мејл на угада contact@ugada.edu.mk и истите ќе бидат одговорени писмено од негова страна. А прашањето адресирани до професорот Игор Радев ќе бидат одговорени усно и на македонски, неговото излагање ќе биде на македонски, со што се надевам, или ќе се отвори една плодна и интересна дискусија. Како ретко која филозофија кинеската може би поврзана со совкупната култура и цивилизација. Уште повеќе кинеската филозофија е типичен пример како филозофијата никогаш наспроти тоа општо уверување, никогаш и не била одделена од животот, како што може би отугената денешна филозофска западна мислила е направила да изгледа. Кинеската филозофија е директно произлезена и е врзана со животот, прочем како што и во суштина филозофијата и произлегла од животот. Во таа смисла, една типична карактеристика за кинеската филозофија е поврзаноста со животот, со обшеството, со политиката и со моралот. Ова е единствена филозофијата со животот, светот и обшеството, можем да кажам дека е некаква диференција специфика на кинеската мудрост воопшто. Единството на внатрешното и на надворешното е филозофскиот идеал за кинезите, или како што вели една конфуцијанска препорака, човек треба одвнатре да биде мудрец, однадвор цар. Ова единство на теоријата и праксата придонело уште во древна Кина, скоро нели, сите да се занимаваат на некој начин со филозофија, или поточно најголемите кинески филозофи да не бидат само тоа во една академска смисла, туку скоро сите тие биле дел од администрацијата на големата кинеска империја. Ова поврзаност на мудрецот и политиката и општеството е традиционално обележие на кинеска духовна култура. И токму во тој контекст ќе зборува амбасадорот на Народна република Кина во Македонија, неговата екселенција Джанг Суо, на тема политичката мудрост на дипломатската мисла на Си Джинпинг. Okay, now I would like to invite you, Mr. Ambassador, Your Excellency, the Ambassador of People's Republic of China and Republic of Macedonia, His Excellency Джанг Суо. Your Excellency, this virtual floor is yours, please. Thank you. 尊敬的吉德洛夫校长、司徒杨诺夫教授、各位专家、朋友们，大家好！很高兴出席今天的中国哲学研讨会，与各位专家学者以及同学们一起交流，希望借此机会啊，加深彼此了解，增进对中国认知。中国先哲老子讲。 大方针下流，就是说，大国要像聚集江河下游那样，拥有容纳百川的胸怀。前不久，中共十九届六中全会全面总结了党的百年奋斗的重大成就和历史经验，强调是中以世界眼光关注人类前途命运，站在历史正确的一边，站在人类进步的一边。这不仅引领中国为人类文明进步贡献力量。 而且富含当代中国深邃而博大的哲学思想。下面我从习近平外交思想看中国哲学智慧，同大家分享。习近平外交思想以构建人类命运共同体为鲜明的旗帜，为破解人类面临的世界难题贡献中国智慧和中国方案。第一，胸怀天下，更好增进人类福祉。面对世界变局和全球挑战，习近平主席。 着眼于世界发展方向和人类前途命运，将和而不同、和衷共济等中华传统理念和价值进行创造性转化和创新性发展，提出构建人类命运共同体和新型国际关系重大倡议，拓展深化新时代多边主义理念和实践，提出了国际秩序观、全球治理观等一系列主张和倡议。
我们所做的一切都是为人民谋幸福，为民族谋复兴，为世界谋大同。习近平主席在会见古特雷斯时这一重要宣誓，奠定着胸怀世界、心系人类发展进步的智慧光芒。Mr. Ambassador, excuse me, I'm sorry. We are not following the English translation. Maybe we have some technical issues. No problem. Next. The translator will come later. Okay, so you'll finish your speech in Chinese, then the translator will translate the whole speech. Okay. Okay. Yes, that's right. Okay, thank you very much. I'm sorry. Continue, please. 既然命运已共，携手缔造美好未来。面对世界怎么了，我们怎么办？这些时代问。习近平主席站在人类前途命运的高度，提出构建人类命运共同体。 从2013年出访期间提出，当今世界越来越成为你中有我，我中有你的命运共同体，到2015年在纽约联合国总部阐述携手构建合作共赢新伙伴，同心打造人类命运共同体，从2017年在联合国提出共建持久和平、普遍安全、共同繁荣、开放包容、清洁美丽的世界，到2020年倡导打造。 到人类卫生健康共同体倡议，再到2021年，在第76届联合国大会首次提出构建全球发展命运共同体，构建人类命运共同体成为引领世界变局和人类未来的前进方向。第三，合作共赢，构建新型国际关系。面对如何走出一条国际国、交往新路这一近现代国际关系史上的重要课题，习近平主席提出构建相互尊重、公平、正义、合作共赢的新型国际关系。 为构建人类命运共同体铺平道路。面对全球化进程中人类发展面临诸多挑战，习近平主席指出“甘瓜爆苦地，美早生甘蒺”。从哲学上说，世界没有十全十美的事物，因为事物存在优点就把它看得完美无缺是不全面的；因为事物存在缺点就把它看得一无是处也是不全面的。习近平主席大力倡导多边主义的同时，积极推动构建新型国际关系。 扩大利益交汇点，划出最大同心圆。第四，开放包容，坚守人类共同价值。针对搞新冷战和意识形态对抗抬头，习近平主席在2015年提出和平、发展、公平、正义、民主、自由的全人类共同价值，倡导共同为建设一个更加美好的世界提供正确理念引领。正如习近平主席在2021年世界达沃斯论坛指出。 世界上没有完全两，没有两片完全相同的树叶，也没有完全相同的历史文化和社会制度。民主不是哪个国家的专利，而是各国人民的权利。外部军事干预和所谓的民主改造贻害无穷。中国人民有如高度的政治制度自信，根本原因就在于中国全过程人民民主是民主含量高，民主成色足，深受中国人民欢迎的民主。第五，汇聚合力，推动全球共同发展。 习近平主席在2013年提出“一带一路”重大倡议，同国际社会高质量共建“一带一路”。面对世界经济增长动力不足，习近平主席啊，在国际场合多次强调共同维护和发展开放型世界经济。面对疫情各全球发展，特别是发展事业带来多重危机，习近平主席郑重提出全球发展倡议。习近平主席主张将发展及全球宏观政策框架的突出位置。 推动全球发展迈向平衡协调、包容新阶段。第六，勇于担当共同完善全球治理。面对单边主义、民粹主义、保护主义盛行，习近平主席指出，面对共同挑战，任何人、任何国家都无法独善其身。人类只有合中共济、和合共生这条出路。针对个别国家鼓吹以规则为基础的国际秩序，习近平主席坚持国家不分大小、强弱、贫富、义利平等。 坚定维护以联合国为核心的国际秩序和以国际法为基础的国际秩序。习近平主席出席一系列重要多边会议，倡导要致力于稳定国际秩序，主张要平衡推进安全发展、人权三大领域工作，把各方对多边主义的承诺落到实处。第七，重信守诺，维护世界和平稳定。面对世界各地仍有战乱动荡，习近平主席强调，要跟上时代前进步伐，就不能身体已进入21世纪。 而脑袋还停留在冷战思维、零和博弈的旧时代，在中法建交50周年纪念大会上，习近平主席
用中外熟知的拿破仑的中国税司论，拿破仑说过，中国是一头沉睡的狮子，当这头睡狮醒来时，世界都会为之发抖。中国这头狮子已经醒了，但这是一只和平可亲文明的狮子。放眼当今世界，中国是唯一将走和平发展道路写入宪法的国家。习近平主席啊，引领中国特色大国外交，从容亲和，重信守信，忠义守信，为乱变交织的世界注入了稳定性、确定性。各位专家朋友们，中共十九届六中全会强调，确立习近平同志的党中央的核心、全党的核心，确立习近平新时代中国特色社会主义思想的指导地位，对中华民族伟大复兴具有决定性意义。习近平大国外交的中国智慧必将引领中国坚定地同世界各国携手并肩，向着构建人类命共同体光明未来不断前行。中欧之间早在几千年前就开启了人类文明的交流互鉴之路，今天人类社会再度走到十字路口，唯有多元文明交流互鉴，才能淬炼出人类共同价值，以应对全球挑战。中白马是相互尊重、平等相待的好朋友，中方愿同白马风雨同舟，谱写友好合作新篇章。最后，感谢各位专家朋友们长期以来为中白马友好做出的积极贡献，我期待同大家有更多的交流合作，期待同学们努力学习了解中国，做友好使者。最后预祝研讨会圆满成功。 Thank you. Distinguished professors, dear friends, now I'd translate the ambassador's speech. Honorable Professor Chidorov, Professor Stoyanov, dear friends, it is a great pleasure to take part in today's webinar. I would like to take this opportunity to deepen mutual understanding between us and increase your understanding of China. China's great thinker and philosopher Lao Tzu once said, "A big country is great when it is as inclusive as the lower reaches of a river that admit numerous tributaries." The sixth plenary session of the 19th Central Committee of the Communist Party of China reviewed the party's major achievements and historical experience over the past century. The party has been cogitating on the future of humanity with a global vision. This has enabled the party to stand on the right side of history and of human progress. The Xi Jinping thought on diplomacy not only contributes wisdom and strength to the progress of human civilization, but also contains profound philosophical thoughts. Today, I would like to talk about the philosophical wisdom of Xi Jinping's thought on diplomacy. The world is undergoing profound changes unseen in a century. With a strong sense of responsibility as leader of a major country, Chinese President Xi Jinping leads the course of China's diplomacy, promotes development and progress of the world, put forward a series of initiatives with great significance, carries out a series of important practices with leading significance, and forms the Xi Jinping thought on diplomacy. This thought is rich in Chinese characteristics, embodies the spirit of the times, and leads the trend of human development. The Xi Jinping thought on diplomacy focuses on building a community with a shared future for mankind. It contributes Chinese wisdom and Chinese solutions for solving problems in the world. First, maintaining a global vision and making contribution to the improvement of people's well-being. Facing changes in the world and global challenges, with the direction of global development and the future of humanity in mind, President Xi Jinping has made creative transformation and innovative development of traditional Chinese concepts and values, such as seeking harmony without uniformity, overcome difficulties in solidarity, the world or country for all, unity of man and nature. He put forward the vision to build a community with a shared future for mankind and foster a new type of international relations. This vision has broadened and deepened the concept and practice of multilateralism in the new era. President Xi Jinping outlined China's vision on the international order and global governance, as well as the new concepts on development and security, and the concepts on civilization, on ecological preservation, and on human rights. When President Xi Jinping met with the UN Secretary General Antonio Guterres, he said that everything we do is to pursue happiness for the people, rejuvenation for the nation, and for the common good of the world.
His remarks contain the wisdom of maintaining global vision and concern of the development of a human being. Second, sharing the common destiny and working together to create a better future. Facing the question of what's wrong with the world and what shall we do, Chinese President Xi Jinping proposed the concept of building a community with a shared future for mankind. In 2013, he talked about the world becoming a community with a shared future where our interests are closely intertwined. During President Xi Jinping's visit to the United Nations in 2015, he stressed about working together to forge a partnership, a win-win cooperation, and create a community of shared future for mankind. In 2017, when he visited the United Nations office at Geneva, he talked about building an open, inclusive, clean, and beautiful world that enjoys lasting peace, universal security, and common prosperity. In 2020, he proposed the concept of building global community of health for all. In 2021, in his speech at the general debate of the 76th session of the United Nations General Assembly, he proposed for the first time the concept of building a global community for development with a shared future. The initiative of building a community with a shared future of mankind has been leading the direction for future development of the world and mankind. Third, achieving win-win cooperation and building a new type of international relations. Faced with how to come out of a new path of state-to-state interaction, an important issue in the history of modern international relations, President Xi Jinping has proposed building a new type of international relations with mutual respect, fairness, justice, and win-win cooperation, paving the way for building a community with a shared future for mankind. In the face of the many challenges to human development in the process of globalization, President Xi Jinping pointed out at the opening session of the World Economic Forum annual meeting 2017 that honey melons hang on bitter vines, sweet dates grow on thistles and thorns. In a philosophical sense, nothing is perfect in the world. One would fail to see the full picture if he claims something is perfect because of its merits, or if he views something as useless just because of its defects. While strongly advocating multilateralism, President Xi Jinping has actively fostered a new type of international relations, expanding the convergence of interests and drawing the largest concentric circles. Fourth, upholding openness and inclusiveness, and adhering to common values of humanity. In response to the new Cold War and the rise of ideological confrontation, President Xi Jinping first proposed the common values of humanity, which are peace, development, equity, justice, democracy, and freedom. At the 70th UN General Assembly in 2015, advocating to provide the right ideas to lead us to build a better world together. As the President Xi Jinping pointed out at the 2021 World Economic Forum's Davos Agenda Dialogue, no two lives in the world are identical, and no histories, cultures, or social systems are the same. Democracy is not a special right reserved to an individual country, but a right for the people of all countries to enjoy. External military intervention and so-called democratic transformation are extremely harmful. The Chinese people have a high degree of self-confidence in its political system. The fundamental reason is that China's whole process people's democracy has a high level of democracy and is well received by the Chinese people. Fifth, making concerted efforts to promote common global development. President Xi Jinping put forward the initiative of the Belt and Road in 2013, upholding the concept of extensive consultation, joint contribution, and shared benefits, as well as high-quality joint building of the Belt and Road with the international community. Facing sluggish world economy, President Xi Jinping has repeatedly emphasized on international occasions to jointly maintain and develop an open world economy.
in the face of multiple crises that the epidemic has brought to the world, especially to the development cause. President Xi Jinping solemnly put forward the Global Development Initiative, calling on the international community to accelerate the implementation of the 2030 Agenda for Sustainable Development, and stressing that we must take a people-centered approach and make global development more equitable, effective, and inclusive, so that no country will be left behind. President Xi Jinping advocates placing development in a prominent position in the global macro policy framework, and steering global development toward a new stage featuring balance, coordination, and inclusiveness. Sixth, shouldering responsibility and working together to improve global governance. Faced with the prevalence of unilateralism, populism, and protectionism, President Xi Jinping pointed out that in the face of common challenges, no person or country can remain insulated. The only way out is to work together in harmony with one accord. In response to the rules-based international order preached by a handful of countries, President Xi Jinping insisted that all countries are equal, regardless of size, strength, and wealth, and should firmly safeguard the international system with the UN at its core and the international order based on international law. Facing the complicated and severe situation brought about by the COVID-19 pandemic, President Xi Jinping attended a series of important international conferences, advocating for the efforts to stabilize the international order and enhance the representation and voice of the vast number of developing countries in international affairs. We should promote security, development, and human rights in a balanced manner, and all parties should fulfill its commitment to multilateralism. Seventh, keeping promises and maintaining world peace and stability. Faced with wars and turmoil around the world, as well as the shadow of hegemonism and power politics, President Xi Jinping emphasized that we need to keep us with the times, and one cannot live in the 21st century with outdated thinking from the Cold War and a zero-sum game. At the commemoration of the 50th anniversary of diplomatic relations between China and France, President Xi Jinping quoted Napoleon's famous sleeping lion theory. China is a sleeping lion, and when she awakes, the world will shake. The lion China has already awakened, but this is a peaceful, pleasant, and civilized lion. China is the only country that has written the path of peaceful development into the constitution. The major country diplomacy with Chinese characteristics led by President Xi Jinping is calm, friendly, righteous, and trustworthy, which injected stability and certainty into a turbulent world. Distinguished experts, dear friends, China is a huge country with a civilization history of more than 5,000 years. The Chinese civilization has always been eclectic and enduring, and the Chinese nation continues to thrive with openness and inclusiveness. The sixth plenary session of the 19th Century Committee of the Communist Party of China emphasized that establishing Comrade Xi Jinping's core position on the Party Central Committee and in the party as a whole, and defining the guiding role of Xi Jinping thought on socialism with Chinese characteristics for a new era is of a decisive significance for driving forward the historic process of national rejuvenation. Under the strong leadership of the Party Central Committee, with Comrade Xi Jinping at its core, China will firmly follow the path of socialism with Chinese characteristics, while respecting the development path chosen by the people of all countries. As early as thousands of years ago, China and Europe have started civilization exchanges and mutual learning. Today, human society is at a crossroads again. Only through exchanges and mutual learning among diverse civilizations can we refine the common values of mankind to meet global challenges.
China and North Macedonia are good friends who respect each other and treat each other as equals. China is willing to work with North Macedonia through ups and downs to write a new chapter of friendly cooperation. Finally, I would like to express my thanks to all experts and friends for their long-term contributions to the friendship between China and North Macedonia. I'm looking forward to more exchanges and cooperation, and I hope the students will start hard, get to know China, and become the envoy of friendship in the future. I want to express my thanks to Professor Zhidorov and Professor Stoyanov for your preparation efforts for this webinar, and to Goltsy Deltchev University for hosting this webinar. I wish the webinar a complete success. Thank you. Thank you very much. Thank you, Mr. Ambassador. Thank you very much for this inspiring speech. That only confirmed our previously stated idea that there is an interconnection of Chinese philosophy and Chinese life, culture, society, and politics. This entanglement of Chinese wisdom with real life is the essential characteristic of Chinese philosophy. And thank you for showing us that how that wisdom is embedded with life, society, politics, and morality. Thank you once again for your participation and especially for your support of this event, hoping that our mutual cooperation will continue in the future. Thank you very much. Now I will continue in Macedonian. Dragi. Please, Mr. Ambassador. Would you like to share a few final thoughts for us, Mr. Ambassador? 大使，您还在想再说一些什么吗？您还想再发表一些什么言论吗？ Okay, the translator, please. It's all good. The ambassador is okay. He has already delivered a speech, and now the stage is open for other experts. Okay. Thank you. Thank you once again. Okay, we'll continue in Macedonian. Okay, na sega, znači ke prodlžime so експерто, така да кажем, од област, драгиот колега професор доктор Игор Радев, кој што на некој начин ке многу ке даде подетален увид во оваа кинеска филозофска традиција која што е веќе начнавме начелно која е траекторијата или кој се барем некои од особеностите на кој почива на тоа единство на теоријата и на практиката и таа практична димензија на кинеската филозофија која што можеби е најдистинктивната карактеристика помеѓу она што се нарекува ориентална источна мисла и западна мисла, значи таа како некаква вткаеност го носи единството на животот и на знаењето. И во таа смисла многу е тешко да се разграничи, да кажам, во кинеската филозофска традиција, религијата од филозофијата, од науката, барем во почетоците кај кинеската мисла тешко ќе најдеме разделени филозофски дисциплини, како, не знам, онтологија, теорија на познание и така натаму, што говори за тоа дека кинеската традиционална мисла стреми кон тоа да го опфати тоталитетот, а на тој начин да го разбере и човекот и јаството и да одговори можеби на клучното прашање како треба човек да живе. Но со оглед на тоа што нели моите мисли за кинеската филозофија се само попатно собрани знаења и сум далеко од експерт за таа тема, да не одам подлабоко, да и го препуштам зборот на колегата Игор Радев. Професор Радев, повелете, ви можете да вклучите презентацијата, реков дека имате и презентација. Повелете, ќе молам те од техника да го одмутираат колегата Радев да може да се вклучи. Дали е се во ред? Слушаме сега? Да, се слушаме во ред. Повелете. Ред. Значи, најпрво би сакал да му се заблагодарам како на организаторот од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, така и на ценетите гости кои ми достоја со своето присуство. Именно, како што Конфуци има кажено,
Ако човек разговара со некого со кој што не вреди да се разговара, си го губи времето. А ако пак не разговара со некој со кого што вреди да се разговара, го губи човекот. Благородниот човек не си го губи ни времето, ни човекот. Така што верувам дека ниту еден од нас што сега сме присутни нема да го изгуби ниту времето, ниту луѓето. Би сакал сега само да пред да почнеме конкретно со темата за почетоците на кинеската философија, би сакал само да расчистиме некои поими околу самиот поим на философијата и низината преводливост. Особено кога станува збор за користење на овој термин за објаснување феномени од други цивилизации, во условно како да кажем ова изворно хеленско-медитеранска, кај што настанува. А впрочем, со оглед на тоа дека концептот на философијата како се менува низ вековите прашања, дали она ние што сега го подразбираме под философија е истото она што, не знам, Питагора го подразбирал под философија. Бидејќи ја ми пипете презентација, сега ќе се обидам да ја... Само момент... Да ја вклучам... Да, преска функционираше, би требало да се сега. Еве го, да. Во ред, дали ја гледате? Да, во ред, одлично. Добро. Дали е читливо? Да, сосем доволно, да. Да, сосем во ред. Добро, во ред. Значи, во современиот кинески јазик, зборот философија е преведен со една кованка. Джешуја, што во превод би значало изучување на што? На мудроста. Нели? Тоа е малку обид да се направи еквивалент помеѓу изворното философија, односно љубов, пријателствување со мудроста. Меѓутоа, јасно кога говориме за класичната, за оно што сега го нарекуваме класична кинеска философија, тешко дека ние би нашле точен еквивалент на старогрчкото философија. И бидејќи таков еквивалент јас не можев да најдам, се обидов да го концептот на философија, онака како што барем во античкиот контекст се разбирал, се да го пренесам во кинеското, во рамките на триаголникот на три поима. Тоа се поимите на Тао, односно само момент, на Тао, односно пат, во кој што пат, во смисла на че ако гледаме само кинескиот знак за Тао, тој е составен од графичките елементи кои означуваат врвица плюс глава, односно главен правец на движење. Главен пат. Меѓутоа, во понатамошното преносно значење, со пат се означува и со овој поим се означува и многу поширока област, почнувајќи од начинот на кој што одреден процес се одвива или пак начелото според кое некој феномен или некоја појава бидува обликувана и така натаму. Меѓутоа во интелектуалната сфера под пат исто така се подразбира и начинот на организирање на смислата, односно определен образец на размислување. Па така често пати ние во кинеската интелектуална мисла индивидуалните философи се означуваат и со тој поим, како патот на конфуцијанците еднакво конфуцијанска философија, патот на Буда е јасно будистичката философија и така натаму. Вториот поим во кој што би сакал да го... Да, уште само да не заборам дека под поимот, овој поимот на Тао, пат, не се подразбира нешто што е како на дворешен предмет на восприимање, туку патот е нешто по што се чекори, по што се оди. Односно, философијата во древно-кинескиот контекст секогаш го има и тој елемент на самоусовршување, односно и од морална и од интелектуална природа. Нешто што сега отсутствува од нововековниот концепт на философијата. Следниот поим, во чии што следната точка на триаголникот, во чии што рамки ќе се обидам да го сместам поимот философија во кинески контекст, е поимот на учење, шуе, кој што не подразбира она како што ние денеска тоа го сваќаме, како восприимање и манипулација со податоци заради остварување на некоја полза. Туку повторно,
во кинескиот контекст се подразбира акт на осознавање, но кој што секогаш мора да има преобразувачка функција во однос на оно што спознава. Така што и дури во конкретно во конфуцијанската философија можеме слободно да кажеме дека со овој поим на учење швеб, кој што добива речиси култни позиции, представува еквивалент на оно што во другите религиозни традиции е просто аскеза, подвиг. И од оваа гледна точка можеме да направиме одлична паралела како со античката, така и со средновековното поимање на философијата. Затоа што и таму се подразбирало нужно одреден начин на живот, нужна преобразба. Па дури, сам сите знаете дека исто во класичната антика философите носели свој тип на одежда, буквално така ја нарекувале, философска одежда. Или пак подоцна, не знам, во византиската историографија, ако некој автор пишува, не знам, тој мој пријател се посвети на философскиот живот. Што кажува со тоа, всушно? Кажува дека станал монах, односно стапил на некој себе преобразувачки пат. И така натаму. И третиот поим, третата точка на триаголникот, во кој што се обидувам да го оцртам еквивалентот на поимот философија во класичната кинеска мисла, е поимот на, како да речеме, домот, на семејството, джа. Овде е веќе философија во смисла на конкретизирана смисла, ваква или онаква философија, односно индивидуалните философски школи во Кина себе си се осознавале како својовиден дом, како семејство, односно семејство на одредена мисла. Па така, која ќе кажеме, не знам, тао джа, односно семејството на тао, односно, мислим, тоа е исто како да кажеме, таоистичката философија. Или пак, ако кажеме семејството на конфуцијанците, тоа се подразбира конфуцијанска философија. Тоа е веќе едно конкретизирано поимање на одредено философско учење, еквивалентно, не знам, како која би кажале во антички контекст, перипатетичка школа, односно аристотелијанци, платонисти, неоплатонисти, стоици и така натаму. Прашањето е сега дали овие три точки на триаголникот во целост можеме да земени како една целина успеваат да го пренесат поимот философија, кој е, нели, старогрчки, во на кинеско тло. Не сум сигурен дали баш во целост, значи имаме целосно поклопување, но во според моето лично мислење во голема мера наоѓаме еквивалент. И сега продолжуваме понатаму. Кои би биле предусловите на философијата? Дали под философија ние просто подразбираме одредено мислење, одредена визија, одреден став за битието во неговиот метафизички, етички, политички аспект, како веруваме, како сметаме дека е тоа, како излагаме дека е тоа, или како треба да биде? Според мене тоа не е доволно. Затоа што ако овие тврдења се прифаќаат просто аксиоматски, се уште не би можеле тоа да го наречеме философија. Односно дека главен момент. Добро. Дали можете презентацијата да следите? Да, се вративте на првиот слайд, веројатно, да. Премотите до третиот, четвртиот, да. Така. Од некоја причина не ми го премотува натаму. Добро, ќе продолжам само. Добро. Поимот, за да говориме веќе за вистинска философија, според мене главниот фактор е прашањето на дебатата, односно дека одреден став да не се зема просто аксиоматски, туку да биде свесен оно што го произнесува, дека тој однапред ќе има луѓе кои што со него нема да се сложуваат, со што доаѓаме до условно кажано принудата за што? За дебата, дека ставот мора да биде образложен. Значи, откако завршивме со овие почетни, само момент, окей. Значи, со овие
како речеме, почетни согледувања за предисторијата на, на кинеската филозофија, сега е да, да се обидиме да воспримеме кинеската филозофија како самиот, во самиот нејзин почеток. Може би ќе ви изненади тоа што како почетна, како почетна точка на кинеската филозофија ќе земеме едно бојно поле. Тоа е бојното поле Мује, кој што се наоѓа во денешната провинција Хенан, каде што во 1046 година пред нашата ера, една племенска групација од Западна Кина, која што се нарекувала себе си со називот Джоу, ги поразуваат војските на државата Шанг, која што допред тоа веќе пола милениум остварувала хегемонија врз големата кинеска низина во сливот на Жолтата река. После победата, победникот, кралот Ву, кој што во, во тој свој државотворен подвиг само го ги следи стапките на татко му, кралот, кралот Вен, него титулата крал му е постхумна, во, во знак на почест, воспоставува државен поредок, кој што бил, кој што слободно можеме да го определиме до некаде со западноевропскиот средновековен термин феудален. Односно, односно, таа државна структура, што сега ние ќе наречеме династијата Джоу, се состоела од кралскиот двор на Джоу, кој што се наоѓал на западот од земјата, од кај што и потекнували, кој што располагал со својата кралска земја, меѓутоа останатата територија била поделена на индивидуални владенија, кнежевства или војводства, кои што им биле доделени после победата на Муја, на препочнувајќи први на браќата, роднините на кралот Ву, но и понатаму и на други нивни сојузници, па и на потомците на кралскиот род на предходната династија, поразената, поразената династија Шанг. И тој нивен, тој нивен однос меѓу сите овие локални држави бил строго регулиран по пат на, како да ги наречеме, бил канализиран во действија, политички действија со симболичка функција, односно во еден вид политички обреди, обредност, што понатаму ќе видиме станува еден битен сегмент во развојот на понатамошната кинеска обшествена философија. Територијално, како што кажав, јадрото на, на династијата Джоу го представува сливот на средниот и долниот тек на Жолтата река, значи во чисто средишни централни подрачја биле сместени главните држави на кинескиот свет, кои што од тука биле нарекувани средишните држави Чункуо, кои што до ден денес овој назив е називот на Кина. Кина на кинески се вика Чункуо, средишната земја, иако историографски не е јасно дали во почетокот овој поем представувал може би множина, односно ги, ги означувал централните кнежества на династијата Джо. Главен град бил градот, двојниот град Фенхао, каде што во едниот дел, значи во едниот град Фен се наоѓал кралскиот дворец, додека во Хао се наоѓал праотечкиот храм на династијата. Понатаму на икон исток се бил изграден подоц на градот Чэнчжоу, односно тој денешен Луојанг во провинцијата Хенан, да биде ритуален центар, религиозен центар на новонастаната династија, но и упориште, упориште на ново освоените подрачја кои што биле преземени од претходната династија Шанг на исток. Додека периферно кон југ била сместена големата јужна држава Чу, од која што патем речено потекнува философот Лао Це подоцна, која што изворно не припаѓала на кинескиот етнографско културен круг, но постепено ги прифаќа културните норми, кинеското писмо што доаѓаат од север, па така и се веќе се вклучува подоцна во кинескиот свет, а на север имаме и поголеми, исто поголеми држави како што се Джин и Јен, кои што исто стојат на границата помеѓу кинескиот свет и големата евразиска степа. Значи толку што се однесува до географската
како е рудиментирано оно што кажавме за, за таа политичка структура на династијата Джо. Да, само и да нагласам, овој прв период на династијата Джо се нарекува Западен Джо, затоа што престолнината, како што веќе кажавме, се наоѓа во долината на реката Вей, тоа е во денешната провинција Шанши, на западот од Кина, подоцна се случува една катастрофа, па се преместува на исток, и тоа представува остар како рез во историјата на династијата Джо, и тој следен период на династијата Джо се нарекува Источен Джо. Да, овде можете да видите како, мислам, чисто како географски изгледала таа структура на династијата Джо. Значи, со потемна боја се... Дали е видлива географската карта? Да. Значи, со потемна боја се нанесени оние држави кои што биле под власт на припадници на кралскиот род на династијата Джо, нивни, значи, роднини, а со посветла боја, значи, на останати сојузници, односно, како вам кажено, луѓе од страна. Добро. Во рамките на ова општество, што сега го опишавме, значи, се развива оно што јас одбирам да го наречам со поимот метафизички консензус на династијата Джо, односно корпус на ставови, мислења, гледишта околу битието какво е, како што веќе кажавме, во неговиот метафизички, општествен и етички аспект, кој што се земале просто како здраво за готово, дека како аксиома еден вид. И кога веќе сме кај триаголниците, повторно, основните точки на тој метафизички консензус на династијата Джо, значи, јас ги определувам како поимите, како интеракција меѓу поимите на небото, Тиен, значи, на доблеста и на обредот, додека посредувачкиот фактор на нивното правилно ускладување се го значувам со поимот Тао, пат. А сега малку по-подробно околу нив. А да, само што ова, пред да продолжиме со подробно, од каде ние знаеме за овој метафизички консензус на династијата Джо? Имаме два главни пишани извори. Тоа се книгата на песните, која што представува најстара антологија на кинеската поезија, за која што се смета дека е составена, компилирана помеѓу 11-тиот и 7-миот век пред нашата ера, содржи 305 песни. Во традицијата обично се смета за незен краен уредник, философот Конфуци, и таму се собрани, значи, песни од целиот тој обсек на, значи, географски обсек на династијата Джо, а како собирач обично се земале чиновниците на кралскиот дом, поделени на три дена. Првиот е на делот од така наречените напеви, каде што имаме повеќе песни, условно кажено, и со фолклорна содржина, а за веќе во вториот и третиот дел, односно спевови и воспеви, имаме, значи, песни со, кај што се опишани, значи, историските настини од почетокот на династијата Джо, дадено оправдување на политичките и политичките обществените односни кои владееле во династијата Джо, како и од нивниот однос со врховното метафизичко начало, односно небото. И втората книга, кој што не исто пишен изворно информации за овој метафизички консензус на династијата Джо, тоа е познатата книга на записите. Некои нарекуваат ја преведуваат и како книга на историјата, што представува најстаро историографско дело во историјата на Кина, а можно да е воопшто во историјата на светот. Слично како тоа можеме да кажеме прозна сестра близначка на книгата на песните. Значи, незиното составување, слично како и книгата на песните, обично се датира некаде помеѓу 11-тиот, 10-тиот век пред нашата ера, и додека има секако и понатаму некои интерполации кои што потекнуваат од подоцнежните периоди. Значи, официјално се смета дека и таа книга произлека од стенографски записи на записничарите на кралските дворови на династиите за периодите кои што ги опфаќа ова дело. И сега, од кога се запознавме, значи, со основните извори, одиме сега понатаму на поимите, односно на смислата. Значи, во рамките на овој овој интелектуален метафизички консензус, како веќе да го наречеме, на династијата Джо, се зема дека
метафизичкиот поредок, како и природниот поредок, е возглавен од битие што го нарекуваат со поимот просто тиен небо. Или пак се користи паралелно и синонимно зборот шанг ди, што значи, го преведам како се вишниот бог, од шанг што значи горе, високо, над, и ди што значи бог, господ. Значи, и од литературата што ни е на располагање, како и од археолошките некои епиграфски написи, за оно што го осознаваме дека тие го сваќале под овие поими, е дека небото, односно севишниот бог, представувал врховно битие, возглавител на севкупниот поредок и неприкосновен владетел на духовниот и видливиот свет, кој поседува свест, воља и несезнаење, односно, како што вели книгата на песните, вишното небо се надзира самовластно над сите владе. Следни во духовната хиерархија, ова се звучи како плеоназам, се духовите, односно шен, кои што за разлика од тиен небото, е јасна метафората, нели? Небото, небесниот свет опфаќа се. Духовите се оние духовни суштини кои имаат конкретна локација, односно како духови на планини, на реки, на небесни тела. А ако нив во следни во таа скала на духовна хиерархија се и душите на предците. А според оно што го знаеме од литературата, предци, тоа се мисли на оние предци кои се докажале со доблест, а особено на древните владетели. Еве како е опишено, условно кажано, апотеозата на кралот Вен, што е, како што се смета за родоначелник на династијата Джо, како што е опишено во книгата на песните. Се возвиши кралот Вен честит на небото тој светло зазари. Кралот Вен восходи и нисходи, одесно, одлево при Бога. И како такви тие служат, нели, како посредници меѓу човечкиот свет и нивните потомци. Што се однесува до религиозниот ритуал, треба да знаеме дека право да се принесуваат жртви, да се моли директно до небото, односно Севишниот Бог, има само владетел, врховниот владетел, односно кралот на династијата Джо. Додека останатите луѓе, тоа право го имат само во однос, значи на овие локалните духови, додека нивниот однос кон со небото, поимот на небото и со Севишниот Бог, е преку обредниот и жртвениот ритуал на кралскиот двор. Исто така, оно што се зема здраво да готове, дека суверенитетот е не од доздола, како денеска сега, туку од озгора, дека небото, односно Севишниот Бог, е иницијатор и гарант за создавање на политичкиот поредок меѓу луѓето. Или како што се вели во книгата на записите, небото, со цел да му помогне на народот долу, поставува за него владетели и наставници, за така да соработува тој со Севишниот Бог и да биде обезбеден мирот на четирите страни од земјата. Со оглед на тоа дека се смета дека политичкиот поредок, возглавен од монарх, од крал, е дело на небото, следствено, во владетелската титулатрија, вносителот на суверенитетот најчесто се ословува и со зборот тенце, односно синот на небото. Значи, тоа е синоним за монар, за владетел. Додека пак она што е под небото, човечкиот свет, значи, се обележува со поимот тиен ша, каде што буквално тиен е неба, ша, значи долу, под, односно, оно што е под небото. Иако веќе почнувме на почетокот со правење еквиваленти, тиен ша, мислам дека има совршен еквивалент во античка терминологија, тоа е секако ойкумене, која што и историски гледаме како има еден паралелизам, бидејќи буквално ойкумене доаѓа од ойкус, живеалешта, значи тоа е место, значи тоа е светот што е дел од светот што е населен од луѓе, а за подоцна во доцната антика станува синоним просто за Римската империја, подоцна и Византија, нели? Како што и поимот тиен ша, подоцна станува просто синоним за Кина. Добро. Значи сега одиме на вториот агол од триаголникот, тоа е поимот на доблест. Ако небото е иницијатор, значи на политичкиот и обществениот поредок, од човекот се очекува да одговора човекот со што? Со доблест. Сега да не навлегуваме, тоа е веќе сложено прашање околу и етимологијата и изворното значење на поимот д, односно доблест, но само сакам да нагласам дека тоа не го нема оној призвук што ние обично го сваќаме, кога ќе кажем нека морална доблест, во смисла како
соодветство на човековото поведение со дадена морална норма. Првично под поимот добле се подразбирало нешто помистично, како еден своевидна харизма дарена од небото, која што овозможува на поединецот да поседува на себе својствена сила или можности. Да се изразиме, можеме вака и посимболички. Речеме, доблест на птицата е да лета. Така, доблест на човекот е да речеме интелектот и да пројавува определени, значи, определено морално поведение, но не се сведува доблеста само на морално поведение. И како што реков, нели, како што вели книгата записите, повторно и доблеста потекнува од врховното метафизичко начало, од небото. Значи, доблеста ги определува доблестите. На тој начин, пардон, што реков доблеста, небото ги определува доблестите. Доблеста, истовремено како е еден вид на сврзивно ткиво помеѓу човекот и небото. Единствено, доблеста го трогнува небото и нема далечина, нема време што таа не преброду. Повторно, книгата на записите. И доблеста, како оваквиот вид на доблест, како пројава, најмногу се очекува да ја пројава кој? Владетелот. Односно, во класичното кинеско поимање, владетелската доблест се поистоветува со владетелски авторитет. Дури можеме да го извадиме за доблест еднакво на авторитет. Човек без доблест нема авторитет. А од царот што се, од владетелот што се очекува? Како што ни кажува книгата на записите, доблеста се огледува во доброто владење, а владењето се сведува на грижа за народ. А да не заборавам, ова може би ќе ви звучи интересно и малку контрастно со денешнава политичка ситуација. Која доблест се сметала најсуштествена за владетел? Тоа е доблеста да преземе одговорноста за она што тој лично не е одговорен. Односно, владетелот е должен да ја преземе одговорноста врз себе и вината врз себе за престапите, условно кажано, гревовите на своите поденици. Оној кој не го прави тоа не е владетел. Каде што денеска пак дефиниција за политичар би било експерт за избегнување одговорност. Но не се. Значи, одиме сега понатаму. И доаѓаме до последниот аголот триаголникот. Тоа е ли обред, го преведам како обредност, порано го преведов и како обредоредие, многу тежок термин за преведување, ама малку ми звучи тој како плеоназм, затоа што во самиот збор обред веќе се служи, веќе се состои зборот ред. Значи, најлесно би го превел овој поим како образец на поведение кое што во себе содржи некое символичко значење. Во современиот кинески јазик со поимот ли има се обележува цела палета на смисли, од не знам, имаме ли мало, што значи учтивост, до ли па, што значи богослужба, религиозен обред, но и тоа, а под овој поим дури се подразбира и како нешто во дадена ситуација реде да се стори, па дури и бонтон и така натаму. Како што ми кажува, но исто така само сакам да нагласам, дека моето лично мислење, зошто овој тип на високо ритуализирани действија биле толку важни во државната заедница на династијата Джо, претпоставувам дека и така затоа што се концепирала на тој момент на индиректно делегирање на суверенитет, каде што, значи, ако постојат повеќе автономни локални држави под врховен суверенитет на кралот, значи нивните односи, значи, не можеле да бидат воспоставени врз основа на просто ке нареди кралот и сите послушни. Значи, морало да има некој облик на реципроцитет, на ритуализирана љубезност и така натаму. Но исто така, обредот веќе во повнатрешнено, или ако сакате латинизми, интернизирано значење, се смета дека е и метод кој што човекот самиот себе си се регулира. Односно, како што кажува
книгата на записите, со помош на праведноста, т.е. доблеста, управувај со сите твои работи, а со помош на обредноста управувај со собственото срце. Поимот срце, секако шин во кинеска терминологија, го означува, еве да се изразиме така, тој нематериален аспект на човечката природа, кај што ни спаѓа умот, можеме некој да преведеме како ум, па и волја и така натаму. Ако доблеста е еден вид крв која што го оживотворува, значи општествено-политичкото тело, за старите кинези тогаш обредите, обредноста представувале крвни садови, низ кои што таа доблест можел да си оствари функцијата. Една без другото, едно без другото било непоимливо. Значи, доблест без начин да се канализира е бесполезна. Додека, условно кажено, обреди, голи ритуали, ама меѓутоа, ако ни не поминува доблест, ако не се базираат врз доблест, е исто така бесполезни. Нема фајда од нив. И третиот елемент на примањето на доблеста, кај старите кинези, тоа е паралелизмот. Односно, паралелизмот меѓу обредите човечки, обредноста, поредокот на човечкиот свет и на природните циклуси. Во смисла, ако дадените обреди, тој ред на одвивањето на сите тие обшествени процеси, значи политички односи, го регулираат однесувањето на луѓето во заедница, така природните законистости, особено цикличните, го регулираат нели, по-широкиот космички природен поредок. А од тука, од овој паралелизм, ти го зведува за клучокот. Дека, ако има престапи, во моралната и во обредната сфера, тие секогаш ќе се одразуваат и во одредени, значи, неправилности или катастрофи во природниот поредок. Значи, ако случи поплави, затемнување на сонцето и месечината, тие се земаат како одреден знак, како одреден знак дека нешто не чини во рамките на човечката заедница. И како што имаме еден интересен пасус од книгата на записите, дека на кои човечки престапи одговараат кои природни катастрофи. Дека разузданост е означена од непрестан дошт, дрскост е означена од непрестана сончевина, мрзволност од постојана горештина, избрзаност од постојан студ, а глупост е означена од постојан ветер. Добро. Аха. Е сега, значи, одиме според мене на самиот почеток на кинеската философија. Тоа е граѓанската војна што се случува помеѓу 1042 година и 1039 година пред нашата ера. 1042 година пред нашата ера умира кралот Ву, првиот крал на династијата Джо. Во името на неговиот малолетен син, регенството го презима братот на кралот, помладиот брат на кралот Ву, тоа е познатиот кнезна Джо. Меѓутоа, кога се случува тоа, доаѓа до бунт на како на аристократијата на династијата Джо, кој што го сумничила кнезот на Джо за узурпаторски тенденции, но и што е уште поважна, старата аристократија потомците на предходната династија Шан, кои што на истокот на земјата подигаат големо востание, пошто кнезот на Джо е принуден да оди на поход на исток и после завршувањето на тој поход го основа всушност тој градот Ченгджоу, што е бил намен, како што кажавме, за како ритуален центар на династијата Джо. Но она што нас не занима е зошто овој настан, ја барем го сметам искрено кажано, за почеток на кинеската философија. Затоа што како оправдување на својот бунт, припадниците на старата аристократија на предходната династија Шан го изнесувале тврдењето дека ако на предходната династија Чен, тие Шан веќе еднаш го добиле тој благослов од небото, биле определени од небото да вратат, тоа е даденост, тоа е безмалку природна даденост која не може да се промени. И тоа е следствено власта на следната династија Джо е априори нелегитимна. Кнезот на Джо, обидувајќи се да оправда зошто власта на династијата, новооснованата династија Джо е легитимна, ја создава една најдалекосежната политичка теорија во историјата на кинеската философија. Тоа е така начина теорија за
на значението на небото. Ти е мин. Значи, доа ясно, ти е на небо, а мин буквално значи укажува, наредува, назначува. Односно, централно место во оваа теорија е тоа дека небото, да, го назначува владетелот или владетелската династија. Меѓутоа, тоа назначување не е арбитрарно и не може да биде еднаш за секогаш дадено. Туку, дека тоа зависи од доблеста. Значи, кнезот на Джо го зема факторот на доблеста како нешто од што ќе зависи дали тоа назначение на небото ќе биде воопшто дадено и колку ќе трае и кога ќе биде одземено. Со други зборови, кога владетелот, односно династијата, ја пречекорува мерата во прекршувањето на моралните начела, можете да направите ова слободна паралела со старогрчкиот поем на хибрис, значи пречекорување на мера, тогаш небото го отповикува своето назначение, тоа своје мин, и го доделува на нов владетел, нова династија, која што е дозна, односно која што предходно веќе, извините, пусто кажано, предци морале на дело да покажат доблест. Или како што оваа дебати опишува книгата на записите, ставот на бунтовничката аристократија на династијата Шанг се сведува нова. Тој вели, односно, водачот на бунтовниците, дека нема му припаѓа назначението на небото, вели уште дека нема потреба од благочестиво за поведението и тврди дека жртво принесувањето не се од никаква полза и дека нема ништо лошо во наследството. Со други зборови, една за секош, мене ми е дадено назначението на небото и тоа веќе не зависи од моја никаква морална состојба, дали ги исполнувам обредите и така натаму. Меѓутоа, кнезот на Джо, за да го оправда оваа своја интелектуална иновација со теоријата на значењето на небото, се користи со историскиот метод, затоа што вели дека ние знаеме од историјата дека и династијата Шанг не била од секогаш, дека и предходно имало династија, се викала Ша, а дека во даден историски момент првиот крал на династијата Шанг, односно там ја го презел тој суверенитетот од Ша, добивајќи го назначението на небото, затоа што и тие предходните шија потонале во гревови, во кршење на моралните начела, дека кралот Танг, основач на династијата Шанг, покажал што доблест. И користејќи го тој историски метод, кнезот на Джо со својата теорија на назначението на небото исто така ни дава еден го концепира тој поем на политички циклус со кој што оперира кинеската политичка философија, рече си до ден денес, просто како несвесен инстинкт, дека историјата ние можеме да сватиме како ланец на политички циклус и каде што на почетокот стои доблест, врз основа на која што од страна на небото на дадена политичка структура и е даруван суверенитетот, таа доблест некое време се задржува и се надградува и тоа е процут на династијата, на државата, но кога ќе почне доблеста да слабе, особено во високите владетелски слоеви, до целосна деградација, тогаш небото го одзема назначението, суверенитетот од дадената политичка структура и го дава на нова, која што покажала доблест и така натаму. Колку е ова далекосежна теорија, гледаме дури во денешни дни. Знаете, пред некое време ја читав оваа книгата на професорот Джанг Вејвеј, кој е професор на Университетот Фудан во Шангај, еден од најпознатите артикулатори на кинескиот модел на развој. Тоа беше неговата книга Кинескиот бран, каде што го опишува сегашниот развој од Кина како, цитирам, почетна угорна траекторија од циклус. Значи, и до ден ден, значи, го нема оној концепт на крајот на историјата, што од кинеска гледна точка е малку инфантилен. Но добро. Кралот, значи, кнезот на Джо, патем речено, кнезот на Джо се смета дека е автор
на текстовите од книгата на писните, книгата на записите кај што се образложила теоријата на назначението на небата. Или како што вели тој во книгата на писните, предходните две кралски лози, односно Шан и Ша, сами се лише од доблеста и Бог на секаде да гледаше да најде достоен влад. И го најде јасно во татко му, кралот Бог. Ох, тешко е да се следи небото, со оглед на тоа што назначението кое го дава не е доверено еднаш и за секогаш. Само доколку владетелот истрае со постојаност во доблеста, тој ќе се го зачува своето место. Доколку пак се покаже неустойчив во доблеста, тогаш ќе ги загуби деветте предели. Деветте предели е символичко означување на цела Кина. Така, назначението на Јин и на друго име на династијата Шанг се најде од повикано. А сетне на нашата Джоуи беше доверено на значението на небото. И прито не би се осмел да кажам, оти знам дека овој темел ќе обстои вечно со помош на небото. Односно, самиот е свесен дека и неговата династија Джо нема да обстои вечно. А зошто го сметам князот на Джо за прв философ? Оти тој го задоволува и овој последен услов за философијата. Значи, веќе имаме полемика. Односно, тој дава философска теорија, затоа што однапред е свесен дека нема да се сложат со неа. Значи, тој е принуден да ја образложи, да даде аргументи зошто смета дека е така, што претходно го немавме. И сега веќе, што му го добивме, по моје мислење, првиот кинески философ, одиме понатаму во историјата веќе со процветот на кинеската философија. Значи, ова е последниот дел од излагањата. Како што кажавме, династијата Западен Джо трае до некаде 772 година пред нашата ера, кога кралот Јоу, кој што е така прочуен по својата недоблесност, сега да не навлегуваме во пикантеријата кој што кинеската историографија така живописно ги опишува, ја губи власта од племето, од номадското племе Жон, кои што освојуваат престолнината на династијата Джо на западот од земјата, пошто дел од аристократијата на династијата го евакуира престолнаследникот Иджи и го преместува во градот Чингджо, што се наоѓа на исток. И од тега, после овој рез, династијата Джо се нарекува Источен Джо, а претходната епоха, естествено, е Западен Джо. Може веќе да се смета дека во оваа втора фаза од династијата Джо, таа престава буквално влада во екзил. Локалните држави стануваат се посамостојно и започнуваат војни, односно увереноста во постојаност на дадениот обществен поредок, па и метафизички поредок дури, веќе се губи. Со што се јавуваат и првите одговори на овој проблем што се проблемот кој што не е само обществено политички туку и метафизички, луѓето веќе престануваат да веруваат во даденост, во овој оној метафизички консенсус што пред малку го образложивме. И првите философи се уваат во општествената класа на така наречените Ш, кои што првобитно се нарекувале припадниците на војната аристократија, значи нешто како витез, но подоцна со овој назив се нарекувале потомците на стариот благороднички сталеш, кои што постепено го загубиле својот статус, па представувале да вид посреден обществен слој, кој што веќе не се сметал дека припаѓа ниту на благородништвото во вистинска смисла на зборот, но истовремено не се бројувал ни меѓу простиот народ. Значи, нивното аристократско потекло има возможува да добиват исцрпно образование во обредниот систем на династијата Джоу, значи класичната книжнина, музиката и останатите благороднички, како да ги наречеме, полиња на интерес, но не биле врзани со владење на наследен посет. И обично тие служиле како стручњаци за обреди, но и служиле како чиновници на дворовите на локалните држави. Еден од овие Ш, веројатно и најпознатиот, е Конфуци секако. Значи, сега ќе се обидам на кратко, значи конфуцијанство е тема за друга дебата посебно. Значи, кој е одговорот на Конфуци на ова размишување на општествено-политичкиот, етичкиот, но и метафизичкиот консензус на династијата Джо? Неговото можеме јас го нарекувам со фразата, неговото одговор јас го нарекувам со фразата напред со минатото како образец преку декодирање на културниот код.
според Конфуци, дека оптималниот облик на човечко организирање било они при почетоците на династијата Джо, западниот Джо. Значи, они поредок што веќе го опишавме. Тој поредок е сочуван символички преку обредниот систем, како и културните прояви, литературата, музиката. Односно, човек преку изучување на овие културни кодови, културни образци, ја повнатрешнува доблеста содржана во нив, со што врши морална преобразба, а од која ќе заврши со индивидуална морална преобразба, тогаш е должен и да помогне во обнова, значи на обществено-политичкиот систем кој би требало да стане доблесен од состојбата која што според него е лоша. За него, значи, тие доблести не можат да функционираат како абстракции, туку секогаш се вклучени во даден обществен однос, односно во дадени обществени улоги. Тие тоа се главните во конфуцијанството, значи пет односа, значи владетел, поданик, татко, син, сопруг, сопруга, постар, помлад брат, пријател со пријател. Значи, како што кажавме, методот на Конфуци се содржи во учењето на тие културни образци. Тоа самиот го сведочи во своите изречења. Вика, учителот рече, да учиш без да размислуваш е бесплодно, а да размислуваш без да учиш е опасно. И понатаму, вдахновувај се од песните, мисли пред се на книгата на песните, спомнатата, најди потпора во одбредност и исполнувај се со музиката. Конфуци особено внимание придава на музиката. Дури има еден момент од неговата биографија, каде што кога бил во посета на едно од локалните држави, го слушнал познатата мелодија, пролетниот напев, и вика, после тоа тој 3 месеци не можеше да го забележи вкусот на храната. Толку бил екстатизиран, ако може да се изразам така, од музиката. Вториот одговор, значи, на ова размешување на метафизичкиот консензус на династијата Джоу, е оној на Лао Це, што кој се смета за зачетник на философскиот правец на таоизмот. Него јас го определувам како навнатре кон исконот, преку недействувањето. Значи, за Лао Це поимот пат тао не е како за Конфуци, за кој што може и не кажем, како едно посредно посредувачко начело помеѓу небото и човекот, туку за тао, напротив, за лавци, извинете, тао е врвното метафизичко начело над небото, над се, од кое што исходи се што постои, а во него своето упориште го наоѓа и природниот и човечкиот поред. Значи, таа представува и онтолошка подлога на светот, која што е вечно неспознатлива за човечкиот ум и за неа може да се говори само апофатичко, односно преку негации или низ символ евентуално. Како што прочим и почнува, значи, првите стихови од неговата книга за патот и неговата крепост, Тао Де Джин. Патот кој е пат, не е вечниот пат. Името кое е име, не е вечното име. Без име на небото и земјата име искон. Со име на сите нешта име мајка. Делотворен аспект на Тао, на патот, со кој што тој учествува во светот, Лао Це го нарекува со поимот Де, што еднаш го преведовме како доблесно, мислам во Лао Це, јас парам го преведам, значи, контекстуално како крепост, како внатрешна сила, енергија, еден вид благодат, харизма, може и така да се изразиме, со која што патот тао присуствува во сите нешта. Значи, патот раѓа тао, а крепоста, доблеста, одржува, израснува, негува, усовршува, воспитува, одгледува, закрилува. Целта на човек е преку таа крепост да која се изразува како неизнасилено дестување, буквално не дестување вувеј, а тоа се подразбира дестување и умствено држање што не е во спротивност со патот. Тоа е сложен поем, мислам, сега нема ни време во детали да го објаснуваме, ќе завршиме само со цитатот на Лао Це, нели, кој што го изразува дестувај, не дестувај, та сеќе се дојде на место. Но таа смисла цивилизацијските доблести, тие културни прояви кои што се клучен елемент
во само усовршувањето на човекот според Конфуци. За Лао се тие престојат само удолно скалило, кое што со самото со свој присуство сведочат дека вистинскиот пат веќе е напуштен. Односно, што великиот пат Тао е напуштен, ете ги, човечноста и праведност, имињата на доблестите. Кога ќе се јават мудроста и разумноста, ете го веднаш и големото лицемерие. Мала забелешка, мислам, не е мала, голема, да не го разбирате погрешно Лао Це, не стана збор за никаков аморализам или нещо слично. Доблестите, значи како и културните постигнувања за Лао Це, не се ништо лошо. Како што е, да речеме, мојве наочери не се ништо лошо. Меѓутоа, фактот што јас носам наочери е сведоштво дека со мојот вид нешто не е во ред. И Лао Це вели, окей, тие се добри во состојба кога сме болни. Меѓутоа, јас оно што ви го нудам не е како да се чувствуваме поудобно во болната состојба, туку метод за оздравување, кога веќе нема да не биде потребно помагала наочери, доблести итн. И културни постигнувања. Добро, и сега да доаѓаме до самиот крај. Значи, после овој, значи, втората фаза од епохата на династијата Джо е наречена со, очиглед, мислам, со неласкавиот назив, епоха на завојувани држави. Тогаш настанува хаос, војна на сите против сите. Кинеските кнежевства се впуштат во немилосрдна дарвинистичка, слободно да кажеме, борба за превлост, преживуваат на крај само од речиси колку беа 50-тина на почетокот, преживуваат само 7, веќе никој не обраќа внимание ни на доблести, ни на ритуалниот поредок. Со други зборови доаѓаме во ситуација на премногу плодотворна почва за развојот на философијата. И тоа е секогаш така. Впрочем, е епохата, не знам, на Платон, на Аристотел, на хеленската философија, која се разбира, тоа е епохата, значи, на пелопонеските војни, исто војните на превласт меѓу грчките полиси. Значи, секогаш кој има такви превирања, тоа е плодно тло за развој на филозофијата. И целиот тој период од интелектуална гледна точка е во кинеската историографија наречен период на стоте школи на мислата. Асоцирајќи на со тоа на огромното богатство на филозофската мисла. Меѓутоа, историчарот Сематан од времето на династијата Хан ни се обидува да ги систематизира во 6 главни филозофски правца. Нели, првото конфуцијанството и таоизмот. Во основни црти веќе видовме за тоа, нема да навлегуваме. И останатите 4 се така наречената школа на законите или легизаме, можеме да кажеме малку латинизирано. Значи, според легистите, доблестите не може да бидат сметани за чинително уредување на меѓучовечките односи, како кај конфуцијанците, туку таа улога смеа да имаат единствено законите, кои што ќе важат за сите и неумоливо ќе бидат спроведувани. Смислата на човечкото битисување се увидува во државата, а целта на законите е да ја обезбедат на државата корист, кој обично се дефинираат како богатство и воена моќ. Притоа се очекува владетело да не биде директно вклучен арбитрарно со управувањето на државата, туку доста и законите сами непречено да делуваат, нели, владење на правото. Легизмот не прифаќа било каква било сфера која би се наоѓала надвор од законскиот досег на државата. Значи, семејство, традиции, религиозни обреди, а и обреди. И нивното сваќање за човекот е малку бихевиористичко, затоа што сметале дека како двигател на човечкото однесување не се зема натрешната морална свест која може да биде преобразена, туку на дворешните дразби, та пожелното поведение на луѓето се постигнува преку беспристрасен систем на награди и казни. И сметале дека управувањето на државата треба да биде доверено на професионален административен апарат, кој ќе се служи со практични техники, шу, а не доблести, како кај Конфуција. Значи, главни представници на овој правец се, мисловен правец се Шан, Јан и Хан Фей Це. Одиме сега, уште многу малко има, знам дека сте нестрпливи. Школата која се нарекува филозофската моизам, или моистичка школа според името на незимиот основач, философот Мо Це, кој предводил високо организирана заедница на ученици, со речиси војнички етос,
дури имали војнички единици кои што им помагале на оние држави за кои што се сметале дека водат одбрамбени, односно праведни војни, патем речено се. Значи, според Моц, врвна цел на човечките настојувања треба да бидат општиот мир и благосостојба, малку ме подсетува на Кант, а остварувањето на цаа цел е всушност и волја на небото, ТНГ, кој чиишто личност и духовни својства се нагласувани на небото. Значи, небото и хиерархијата на починети духови ги наградуваат оние што исполнуваат волјата на небото, а ги казнуваат тие што ја пренебрегнуваат. Моц, за разлика од конфуцијанците, не гледа спротивност помеѓу доблеста и користа. За него праведноста е корисна и се верува дека спроведувањето на доблестите ќе резултира и во материјална благосостојба на луѓето. Значи, врната вредност се носи корист според Моц е општата љубов или непристрасната љубов, која што значи наложува луѓето да немаат условно кажано пристрасности кон собствени блиски членови на семејство, туку подеднакво да ги сакаат сите. Во однос на управувањето на државата, Моц ја препорачува значи политиката на издигнување на достојните и угледување на надредените. И тој подразбира дека во државната хиерархија, оно што има повисоко место на хиерархијата треба да се одликува со поголема доблесност, односно достојност во однос на оние што се подни. А доблестите треба да бидат преточени во законски образци. Значи, формулата за морално вреднување на Моц е едноставна. Добре се она што им носи полза на сите под небото. Но и тој пушти еднаш да нагласам, че оваа етика не е аморална, затоа што постои верно дека небото ги уредило така работите, она што е доблесно, воедно да биде и корисно. Петата, предпоследната школа, значи тоа е школа на имињата или некој нарекуваат логичарски или софистичка школа, за неа релативно малку се знае, малку се оставени пишани податоци, и тоа најчесто од во дела на автори од други философски школи. Значи, тоа сте група на разнородни значи мислители, не можеме ние да најдеме некои определени воедначени ставови, но само воедначени теми со кои што се занимаваат. Значи, нивното поучување се состоело од јавни расправи. И тоа не подсетува, може би, малку и на античко-грчката сцени на софистите. Значи, главните логички прашања на кои што се посветувале биле односот помеѓу општото и конкретното, релативноста на просторните и временските исхази, соодзвеството на имињата мин и суштествеността ш. Толку, не се знае многу за нив. Значи, најзначајни припадници се значи, Хуи Ше и Консун Лун. Мислам, со Консулун полемизираше конфуцијанскиот менци философ. Добре, и последната, значи, школа, и со ова завршуваме, е така наречената Јин-Јанг школа, односно космолошка школа. Значи, таа се сосредоточува врз изследувањето на соодносите помеѓу космолошките начала на Јин и Јанг, кој што верувам сите сте чули, просто малку знаете што реално значат. Ако има време, може ни стекот на дебатата и да разјасниме. Во содејство со така наречените пет елементи, петте фази, петте двига, значи металот, водата, дрвото, огнот и земјата. Значи, основоположник на оваа школа е Цоуен, кој циклусот на преоди помеѓу петте фази на градивното битие се обидува да го поврза со историскиот пат на човечката заедница. Значи, и тој доаѓа до нешто што би наликувало на космолошко-историски детерминизам. Политичките импликации на Јин-Јанг школата, на ова учење се доколку некоја држава успее да го препознае елементот, т.е. фазата што е во подем, та на едно ритуално и символичко рамеште се осојузи со него, тоа ќе гарантира значи светла иднина на непосредниот историски хоризонт и успех во арената значи, на борби помеѓу кинеските кнежевства и кралства тој период. Секако тие самите себе си, припадниците на оваа школа, се промовирале себе си како знаалци кои што тоа препознавање ќе може да го направат. И тие и во тоа својство себе си се нуделе како давачи на услуги. Меѓутоа, значењето на Јин-Јанг школата е во тоа што таа подоцна ќе даде теоретската основа значи, на класичното кинеско природословие, значи природните науки и на кинеската медицина. И со ова јас завршувам. Значи, сега сте вие на ред и би сакал значи, да се отвори дебата, да има прашања, несогласување секако, затоа што веќе кажам. Да, да. Можноста за философија, како премиса, мора да го има фактот дека некој однапред нема да се сложи со некое тврдење.
Да, ти благодарам, колега Радев. Ти благодарам. Ти благодарам наистина за ова исцрпно, детално и сеопфатно образлагање на историјата, така да кажам, на кинеската философија, дури би рекол и на предисторијата на кинеската философија, со кој што навистина имав уникатна можност да проследам како историски од една страна се развива една национална философија и со тоа сведочи за особеноста на таа философија, но и на некој начин се потврдува, тај да кажам, таа хигијанска теза дека философијата е, нели, време кое самото себе се мисли, и на некој начин тоа дава возможност да се говори за национални философии. Иако философијата по својата природа е универзална, сепак таа може да носи некакви, низ тоа историско, низ таа историска проја може да носи некаква национална особеност, но од друга страна, како потврда на оно што во воведот го кажав, дека и покрај различностите кинескиот дух ги третират како комплементарност. Значи, од една страна се виде уникатноста на кинеската мисла, но од друга страна се види универзалноста на философијата. Ако генерализираме, можеме да разбереме, да го гледаме развојот, историскиот развој на кинеската мисла и како историски развој на секоја друга философска мисла. Дека исходува од истите предпоставки и се движи во скоро истите насоки. Така што, нели, наистина ти благодарам што вака детално ни ги поентираше главните моменти од настанокот и развојот на кинеската филозофија. Значи, од една страна, ајде да кажам, тоа е таа праисторија, прапочетокот на кинеската филозофија, со обидот да го одредиш, да го дефинираш самиот поим на филозофија. Во што видовме, на некој начин, дека третманот на филозофијата во таа, е условно кажано, праисторија на кинеската филозофија, на некој начин бил сличен и со почетоците на поимањето на филозофијата и на античкото тло. Значи, со поимот на тао, на патот, на пристапот, на методот, врзан со моралноста, на филозофијата како повеќе од учење, како некаква аскеза, нели, како некаков монашки подвиг, и на крајот како дом, нели, како што самиот потенцира, дури голем дел од филозофите во антиката, во античка Грција, нели, се класифицирале во такви школи, стоици, перипатетичари, така натаму и така натаму. Значи, гледаме дека тие почетоци се на некој начин слични, тоа е праизвориштето на филозофијата, и гледаме како денеска тој поим на филозофијата полека се напушта. Значи, тоа изворно значење, дури ако сакате и античко значење на поимот на филозофија, не било во денешна академска смисла. Да кажеме, гледаме како, дај така да речам, трансценденталните услови на филозофијата се секаде исти. Значи, да не го узурпирам терминот, просторот сакав само, нели, како провокација, некаква, да покажам како се движи мислата, може би идентично историски, преку просветителството во на тлото на Европа, со поимот на суверенитетот што го спомна, нели, кој што веќе не е од озгора, него е од оздола, исто случува со после Француската револуција и така натаму. И како на некој начин конечно филозофијата од тие трансцендентални топоси во кои што живее, која влегува во иманентното, во историското, се јавува политичката теорија. Како филозофијата се претвара во идеологија, да кажам, се идеологизира филозофијата, како што го спомна ти, нели, тоа официјалниот почеток со 1442 или 1439, како настанува политичката теорија и политичката филозофија како некаква идеолошка, како да кажам, идеолошко оправдување на политичките циклуси, и конечно, нели, заврши со главните конфуционизмот, тоизмот и периодот на 10-те школи, и она што го спомена, школата на имињата, ме подсети како на сличен начин завршува, да кажам, условно, и оригиналната нишка во руската релијска филозофија со Лосев и школата на таа конечна филозофија на имињата. На некој начин гледаме како, всушност,
филозофијата е, има национални обележија, има национални особености и различности, но од друга страна, во својата универзалност таа следи некакви патерни, некакви заеднички исходи. Што вас, нели, не е како прашање до вас лично, тука како провокација, да го, обид да го сумирам вашето излагање, и ако нели провоцирам прашање од останатите колеги. Да, повели. Јас тука ќе дадам една своја провокација, бидејќи гледам дека имам нешто. Рече, има ли другите збор? Да, секако се извинувам секунда го сомнам. Сега збореше, сега еден сат. Еве има и други прашања. Една минутка само како провокација за размислување. Дали можеме да говориме во современа смисла, нововековна, за разлика помеѓу, јас измисли сега нов поим, кованка, философологија и философија. Односно, философологија е она што се изучува на факултет по философија, каде што философијата е на надворешен објект на изучувањето, без она преобразувачка, аскетска димензија што имало во антиката. Значи, во таа смисла е, според мене, разликата помеѓу философолог и философија како разлика помеѓу орнитолог и птица. Доволно провоцирам. Благодарам. Веројатно, благодарам. Колегата Гајдов има збор и гледам дека се ова Златко Димитријовски, веднаш после колегата Гајдов. Повелете, колега Гајдов, вашето прашање и констатација. Се извинувам, да се одмјутнете или па ние тоа технички треба да го направиме од техничката служба, дали можеме техничката служба, дали не слуша, да го одмјутне. Господине Гајдов, вие веројатно можете да го направите тоа, чека да видиме. Да, во ред е. Сега имам едно прашање на почетот. Еве, повелете, се слушаме, да. Колку од нашите колеги се овде присутни? Па гледам неколку, да. Еве ги. Мислите од колегите филозофи, претпоставувам? Да, разбира се. Да, гледам неколку, еве ги, тука се. Добро. Второ прашање. Дали ќе зборуваме мандарин, кинески јазик? Ќе зборуваме англиски или ќе зборуваме македонски? Па веројатно и трите. Така течеше до сега. Во име на различностите како диференција специфика која што ја спомнахме на почетокот. А и во име на таа констатација за западоцентричноста на денешната култура. Добро. Прво сакам да го поздравам амбасадорот Джан Цио, неговата екселенција, што се придружи на твојава иницијатива денеска да имаме празник на кинеската филозофија. Второ, да го поздравам проректорот Джидров, каде што веројатно не знае дека скоро 10 години предавам на Гоце Делчев меѓународни односи. Затоа што мојот пријател, да не кажам штитеник на Коце Митров, нашиот снимател на македонска телевизија, синот Саша Митров, беше прв ректор на обновениот универзитет. И мислам дека ова е голем ден за тоа што кога председателот на Македонската академија, поранешниот, во потеклот штип, професорот Поп Јорданов, со кого работев два проекта квантни процеси во мислење, ме праша еден ден: слушам, предаваш во штип, што мислиш? Па тоа е најперспективниот универзитет, зашто кога шетам по сокаците на штип, се воскитувам као кога студирав на Кембридж, цел град студентски град. Зашто татко ми мој као директор на опера, 1956 година, и однесе операта во Штип, тоа беше касаба. Ништо немаше. Дива лига. А сега Штип е модерен европски град со 15.000 студенти. Сега би сакал да го поздравам уште еднаш амбасадорот Чао, кој што одржа една прекрасна беседа за кинескиот лидер Си Джинпин. Ја исто сметам дека
сегашниот кинески лидер Си Џинпинг спаѓа во големата тројка Мао Цетунг, Денг Сиопинг и Си Џинпинг. Скоро пред 50 години, на 22 февруари 1972 година, како новинар, коментатор на македонската телевизија бев во Пекинг, кога во Пекинг дојде американскиот председател Ричард Михаил Никсон. И со тоа заврши студената војна меѓу Кина и Америка, што за жал сега се обновува. Се сеќам исто така, значи таа историска посета на Никсон на Пекинг пред 50 години доведе до крај на Виетнамската војна. А се сеќам и на 27 јануари пред скоро 5 години, значи, кога председателот Си Џинпинг дојде во Давос на Светскиот економски форум и тој ги кажа двете главни работи што требаше да ги каже американскиот председател Трамп, што не дојде во Давос, а тоа дека Кина станува шампион на светската отворена економија и борба против загадувањето или борба против, како се вели, климатските промени, зашто што американскиот председател, тогашен, таман избран, Трамп, се повлече од Париската конференција која беше направена токму за тоа да се спаси светот од климатска катастрофа. И да се вратиме сега на почетокот. Мислам дека ние, европјаните, треба да сме благодарни на Кина, то на западната цивилизација и култура и ги подари четирите големи пронајдоци. Хартија, печатење, компас и, за жал, барут. Исто така, сакам да го пофалам уште еднаш председателот Си Џинпинг, тоа не го слушнав ја дека го рече неговата екселенција амбасадарот Джао, дека председателот Си Џинпинг направи историска иницијатива за новиот пат на свилата, што изради фонд од 150 и нешто милиарди долари да го поврзе истокот со западот или западот со истокот. И сега да кажам она за што сме собрани денес овде. Во мојата подготовка за оваа значена конференција се обидов да најдам некоја аналогија меѓу она што беше европска античка философија кај хелените и она што беше кај кинезите. Има неколку, а уште нешто, да заблагодарам што во Скопје се отвори Конфуций институт и со председателот на филозофското друштво, професорот Љупчо Митковски, ние требаше да бидеме први двајца студенти на кинескиот јазик, ама поради други обврски не успеавме. И мене можам да се пофалам само со тоа што ја натерав мојата сестра што живее во Париз, да ја научи мојата внучка Стефани кинески. Таа за една година беше малечка, 7 години. За една година научи да чита и да пишува, совладувајќи ги тие 1800 кинески основни знакови, да може да чита и да пишува мандарин, царскиот кинески јазик. А сега конкретно на европско-кинеската врска филозофска. Во сите три главни филозофски подрачја, метафизиката или онтологијата, епистемологијата и етиката, има многу сличности, исто како што е и во методологијата. На старогрчки методос значи
да се тргне на пат. А ходос на кинески се вели тао. Иако во разни истражувања во западниве мислители најдов погрешно толкување на тао, затоа што некои велат дека тао е всушност она што Анаксимандар го вели дека е тоа апейрон, нешто бесконечно, или тоа што големиот Парменид го нарекува тоа и најпитие, или една вечна суштина. Меѓутоа, други неколку доктрини или учења остануваат поучени за двете цивилизации. Еве, например, ние имавме пред кратко време на светскиот ден на филозофијата, посветен ден беше на Протагора, големиот мислител до Дабдеа, колко што љубоморно Платон го нарекува софист. Неговата доктрина на релативитетот, или дека човекот е мерка на сите ствари, пантон, хрематон, метрон, хоантропос, тоа исто така го вели и Чуан Це, или Кунг Сун Лунг. Значи, ја мислам дека тоа е, според некои мислители, случајно, ја мислам дека не е случајно. Зашто човекот и во Кина и во Европа е ист, и посматрајќи го светот околу себе, поставува прашања. Зашто ние во философијата, нали, почнуваме и завршуваме со прашања. Ние, као филозофски истражувачи, сме повеќе познати или автори по прашања што ги поставуваме, отколку одговори евентуално што ги добиваме. Значи, исто така, големиот Конфуций, исто како и Аристотел, скоро во исто време го поставува принципот на златна средина. Или, што големиот европски или антички филозоф Хераклит вели дека не може човек два пати да влезе во иста река, затоа што реката, нали, тече, или дека тој што е полихистор, што учи многу работи, не значи дека разбира, дека тоа не е доказ на мудроста. Или што етичкиот принцип на реципроцитет, што го воведува во кинеската философија Конфуций, од оваа страна го има Кехомер и Каталис. Значи, да бидам накус, да не ве заморувам еден час, можам да говорам три дена, зашто јас сум голем заљубеник во кинеската култура, а посебно во кинеската философија, и мислам дека, работејќи со оној познат хрватски философ Чедомир Велјачич на тема проникнување на културите, за жал тој отиде како монах во Шри-Ланка, и мене ме викаше да одам Шри-Ланка, и реков, имам уште многу работи да завршам од оваа страна на Европа, па да дојдам во Шри-Ланка. Ние работевме на таа тема, проникнување на културите, затоа што утврдивме дека светската култура и цивилизација појдува од Хималај, едната се симнува во Кина и преку Кореја доаѓа во Јапонија, а другава од Индија преку Персија и Месопотамија и Египет доаѓа во античка Хелада. Благодарам за сега толку. Благодарам колега Гајдов. За овие наистина инспиративни паралели со европската филозофска мисла, европската култура, европската духовност и со кинеската, да, го констатиравме тоа, и впрочем проникнувањето на културите е една од идеите и на овие наши средби, кои што се надевам дека кога ќе
поминат овие пандемични услови. Следната средба ќе биде, се надеваме, во живо, и оваа кинеска филозофија, кинеска филозофска мисла ќе ја ставиме малку и во современ контекст, па ќе можеме подетално да го продискутираме и тоа проникнување на културите кое што го споменавте. Се да дадеме простор на другите, се јави колегата Михаил, ам сега не ја гледам раката на колегата на Златко Димитриовски се јавува. Само да му дозволам да го дали се слушаме, да го да. Добро повели Златко си. Добар ден на сите. Добар ден. Прво да искажам благодарност за предавањето. Многу ни се потребни такви предавања. Имајќи го предвид тоа што го спомна и мислам дека беше авторот, дека ни фали тој источен поглед на работите, ние кои што сме целосно задоени во западноцентричната европска мисла. И кога се запознавам, кога започнав да се запознавам со делата на источната филозофија, сватив дека за многу сме осиромашени, заеден поинаков концепт на гледање на работите, кој што може само, како што кажа и господинот Радев, да биде комплементарен на нашиот систем на вредности. Моето прашање или коментар е слично на господинот Гајдов, што го зборуваше, односно, кога ги читав и Конфуций, и Лао Це, и Чуан Це, како тоа уисти, некако како да Конфуција ми е многу сличен на западнава мисла, со тоа инсистирање на тој супериорен или инфериорен човек, и со тие пет вредности за кои што се залага, некако како да ни дава прецепт или совети или некаква етика која што мора да ја следиме ние, додека таоизмов си ја држи таа неактивност и вика дека треба да се следиме само нашата природа. И дури еден од мислите на Чуан Це вика, зашто вика некој што е благороден човек, го викаме дека е супериорен, а некој крадец вика, кој што е и двајцата се самоубиле, а крадецот вика е инфериорен, а овој благородниот човек е супериорен. Вика, двајцата вика не се во ред, затоа што си го прекинале животот и на тој начин извршиле повреда кон својата природа, односно кон својото постоење. Значи, чисто коментар е од авторот, дали има некаква смисла да се говори за некоја близкост поголема на Конфуций кон западните вредности, отколку на таоизмот, кој што пак е сличен и со будизмот, кој што по неговиот хонизмот, така што дали може конфуцијанизмот да се гледа како на некој начин најблизок од источните филозофии до западната мисла. Благодарам Златко. Пред да му давам збор, гледам дека Светлана Кионска крева рака, значи ве гледам сите кои што виртуелно или кревата рачек, ќе ве вклучувам како ќе завршуваме со одговорите поединечно, а после неа Александар Цветковски чека на ред, после Светлана. И Радев, повели, ти си специјалистот во случајов, повикан да... Само да дозволи да те одмјутнеме, се извинувам, ова техника дозволи да те одмјутнеме. Дали не слушат од режија да го одмјутнат, или па самиот може тоа да го направи. Обиди се, Игор. Ало, Значи вака, не знам дали чисто од концептуална гледна точка ние можеме да кажеме Конфуција поблизок до западната философија, значи како ентитет еден западна философија или не. Лично јас мислам дека поплодотворен методолошки пристуст е, ако ние споредуваме, значи, индивидуален мислител со определен индивидуален мислител или школа дадена философски свет, конкретно е да речеме западниот или европскиот. Не знам, размислувајќи, ако гледаме близкост помеѓу конфуцијанството со правци на западната философија, мене ми е најблиско до оваа перипатетичка традиција, односно аристотелијанската, затоа што слично и Аристотел, како и Конфуций, доблестите се изразуваат преку определени обществени улоги, значи таа етика на доблести. Од една страна, значи Конфуций го имаме исто и ова промовирано и златното правило. Тој го промовира во негативна формулација. Не му го прави на другиот, оно што носи ка себе си, да на тебе да ти го прават. За разлика, да речеме, од Новиот Завет, каде што е позитивно формулирано. Прави му го на другиот, оно што тебе сакаат да ти го прават. Не знам, еве, Лаоце да го земеме. Од тој аспект на апофатизмот, условно да кажеме, дека врното метафизичко начало е неискажливо, односно е дека не може да се изразе со зборови,
или евентуално само сум исто го преможи поблизок до платонистичката, конкретно дури неоплатонистичката традиција. Но кажам, ова се само паралели, значи не може да ме сватите погрешно дека кажам дека тоа е исто, дека кога ќе каже Лао Це Тао, тоа е исто, не знам што ако Плотин каже едното или да. Но можеме да најдеме определени паралели во однос на недействувањето. Значи, тоа, да, може би малко и самиот превод, на буквалниот превод, да, е недействување. Тоа, како се преведе буквално, може би малко не, како да кажам, не соодветен. Зошто? Затоа што не се подразбува тоа буквално недействување, да седиш мирно во место, ништо да не правиш, току да не действуваш нешто што не е во склад со патот. А што прави човек да врши действие кое што се во спротивност од патот, односно тао, според Лао Це, тоа се страстите, желбите. Значи, колку помалку страсти, помалку желби, толку самиот човек станува поприроден, односно помала, условно кажано, има дистанца помеѓу него и тао, односно патот. И тоа е интересна дефиниција за слободата, која може би сосема различна од нели, популярната денешна, која се каже слобода што? Што се пара? Слобода за да си ги исполнувам желбите и страстите. А Лао Це обратно. Слобода од желбите и страстите. Друго, кога се ослободиш од желбите и страстите, тога стануваш слободен, односно природен. Благодарам. Тука веќе будизмот исто има паралели. Да, таа паралела е присутна со будизмот и ослободувањето од страстите, но не знам, мојата младост се уште не е подготвена да се ослободи целосно од страстите и се уште не сум спремен да ја преземам таа слобода од страстите. Наред беше Светлана Јакимовска, кратко па Александар Цветковски, мене ми е драго што се развива дискусија еве дури и во овој виртуелен простор. Повелете. Да, добар ден, ви благодарам пред се на колегите за организацијата и за сите нели што учествува и дадоа придонес вака да имаме еден, како да кажам, нешто што не е вообичаено дел од нашето секојдневие. Јас сакам да ве прашам, бидејќи не сум нели баш од вашата фела, повеќе сум од преведувачката, мене многу ме интересира како оди и дали воопшто има преводи на дел од на делот на кинески, да кажам условно, од кинески на македонски. Бидејќи се обидував да го читам Дао Те Кинг од Лао Це, така е, нели, во превод, навистина е недостапен за нас. Дали е самиот концепт недостапен, дали преводот беше од англиски, па потоа, нели? Баш ме интересира дали има таков процес на превод на такви дело во прв ред, а во втор ред, ако веќе преведувате, дали би можеле да ни објасните во некои други, нели? Прилики, кои се проблемите, бидејќи предпоставувам дека не се само културолошки, туку веќе и јазички, поради нели, сосема различниот начин на изразување на концептот. Е, ви благодарам. Благодарам, колешки Јакимовска. Јас пред да му дадам збор на колегата Радев, кој што е и преведувач патем, да најавам дека во рамките на овој проект во една подолгорочна иднина е предвидено и превод на некој од најзначајните филозофски дела од кинеската и од руската филозофска традиција. А колега Радев, ако сте одмјутнат, повелете стручниот аспект од прашањето. Слушате, така? Да. Добро. Штом сега ќе мака колешката ме принудува да се фалам, морам да почнам да се бранам со зборовите на апостол Павле, во безумие зборувам, ама за најголем дел од цитираните книги аз веќе ги имам преведено и издадено. Значи Лао Це, книга за патот и неговата крепост, значи тоа е мојот превод на на македонски, е издание на Макавеј 2012 година издадено. Мислам дека може да се најде по книжарници. 2013 година значи го издадов Конфуци, значи изреченијата на Конфуци заедно со големото учење и учењето од средишноста. Значи тоа се трите основни, трите. Тоа е целокупниот еве корпус на сочуваните дела на Конфуци. Понатаму минатата година го издадов Менци, тоа е исто стожерен конфуцијански философ. Дури може еве да кажеме издањето е издание на Македоника Литера, претходните две беа на Макавеј. Значи ако вака кажеме ако Конфуција Сократ, значи Менци му доаѓа како Платон, во бар според поимањето на конфуцијанската традиција. Книгата на записите, односно како што некоја книгата на историјата, исто така имам исто издадено 2016 или 2017 година, издание на Макавеј. Книгата на песните,
се вака, таа имам, значи имам интегрален, целосен превод на книгата на песните, ама не на македонски, на српско-хрватски, издадена ми во Белград, издание на Albatros Plus 2019 година. Меѓутоа 2015 година имам издание на македонски на изборот книгата на песните, односно 1500 стихови. Понатаму ги има, да, не знам, од овие философските дела, тоа се, значи, тоа се моите преводи. А сега во однос на проблематиката на самиот превод. Да, јазикот действува, мислам, како фактор за кој што од една страна може да го помати малку восприманието на интелектуалните светови, на два интелектуални света, условно кажано западниот и кинескиот. Зошто? Кинескиот јазик по својата структура изразито аналитичен јазик. Што значи тоа? Дека не постојат категории на нашиот ефлективен, како и ситинд европски. Значи не постојат категории како род, број, не знам, глаголски деклинации, глаголски конјугации, именски деклинации и така натаму. Значи, еден избор може да биде и придавка, и, значи, и именка, па и глагол. Едноставно, таа своја улога, зборите, ја добива контекстуално, во рамките на синтаксата на речница. Значи, тоа прави класичниот кинески јазик да биде многу повеќе повеќе значење, плеонастички да се изразам, отколку наше. Значи, да, тоа е определена препрека при преведувањето. Значи, кога еден типолошки различен јазик, преведуваме на сосема друг, значи јазик со сосема друга типологија, сосема друга, значи, морфологија. Тоа е накратко, можем повеќе, ама доста по место на другите. Благодарам многу. Јас, ако има натаму прилика, баш би ве поканила на моите предавања на теорија на преведувањето. Мислам дека би било интересно, обично се проблемите културолошки номали, нели, меѓу западните јазици, вака е нешто сосема ново за нас. Благодарам уште еднаш. Благодарам колешки Екимовска. Ово за мене беше многу инспиративно да се пошегувам око. Ако има такви, ја ова сега прв пат го дознам за природата на кинескиот јазик, околу тоа неразликување дури помеѓу придавка, именка и така натаму, тогаш можешме веројатно некако да го употребиме кинескиот јазик да не го спаси името, именката, придавката, Норд Македонија, Северно Македонски, може би има решение кинескиот јазик за тоа. Колегата Цветко Скиленчека, да постави прашање и мислам полека да привршуваме веќе, баги загазивме надвор од предвиденото време. Колега Цветковски, повелете, одмјутнете се сами, да, еве сте. Одмјутнете се сами, тоа е ваше право и привилегија. Повелете. Добар ден на сите колеги, чест ми е и привилегија што на мојот матичен универзитет се покренува ваква иницијатива за една ваква дебата, без разлика дали е виртуелна платформа, воопшто тоа не е важно. Важно е што е концепирана на ваков начин. Јас учествувам тука, доаѓам од природњачки кампус, сум физико-хемичар, кристалограф, во академска наобразба, по стручна наобразба сум медицинар, каде што и моја матична куќа е медицински факултет. Меѓутоа, она што истражувам се крајно фундаментални термодинамички феномени темелени на рамнотежни состојби во природата и размена на енергетски биланс во тие состојби. Па преку нив, ова што беше претходно изнесено како предавање од сите гости, само ми потикна една лична констатација дека цивилизацијски гледано, да напоменам, освен таоизмот, што го проучувам исклучиво од медицински аспект, од аспект на термодинамика и енергетски феномени, она што го увидувам споредбено, комперативно, низ историските текови на развој, ќе кажам на цивилизациите, што секоја за себе си формира своја филозофска школа, како што убаво го истакнавте колегата Стојанов. Во овој денешен моментум што го живееме, на крајно екстензивно развиена технолошки развиен светот, небитно е, кај мене лично ја не правам поделби западен источен свет, западна културолошки да, меѓутоа технолошки не.
Тоа се потврдува денеска со денешна експанзија, економска експанзија на Кина. Оно што јас си го поставувам себе си како прашање, секако го изнесувам и на овој аудиториум тука, е каква е стапката на прираст на наше самоспознание, што е, може да биде и треба да биде темелено на сите овие фундаменти на филозофските школи, хронолошки како се развивале, доблеста за се што елаборирате, сакам да бидам концизен во интерес на време, како таа стапка на спознание колерира со многу побрзата стапка на технолошкиот развој. Драго ми е што и јас и почитуваниот проректор, колегата Джидров, дојде од инженерски кампус и се до некаде судираме преку истите феномени на мехатроника, на организација, на self-assembly. Се се тоа, значи, еден тип на рамнотежни состојби што повлекуваат за себе една одговорност бихевиореалистичка. Како ние социолошки требаме да се надминеме себе си за да оставиме белек на овој моментум у денешната цивилизација. Еве тука ќе застанам. Голем поздрав до сите и убав викенд. Поздрав. Одлично, одлично. Ти благодарам, колега Цветковски, особено што те од вашиот природонаучен рекурс фрлиште едно наистина интересно светло и провокација за нашава дискусија. И јас апропо вашето прашање за на рамнотежата за националните особености и така натаму, ми се врати дискусијата на колегата Радев и во неколку наврати како некаква критика кон тоа наше самоспознание, мене ми се јавува таа чудна наша македонска, ако сакате дури и балканска особина на некаква, оно што јас го нарекувам, некаква аисториска свест. Колегата Радев спомена дека во моментите кога бил најголемиот кризен период во кинеската филозофија, се случил процут на филозофските школи и филозофските идеи. Слична ситуација ние гледаме и во античката филозофија, слични ситуации гледаме и во уметноста на европско тло, нели? И во, ако сакате, дури еве од природните науки, во физиката, најголемиот подем на Ајнштајн, Нилс Бор и така натаму, се случува во најголемата криза на европската цивилизација. И сега погледнете состојбата која живееме ние македонците и Балканот. Во константна криза ние не успеваме да артикулираме национална мисла и да ја, како да кажам, достојно да го осмислиме времето кое живееме. Се разбира ова генерализација, чесни исклучици и така натаму, но навистина тој феномен кој што го загатна и колегата Цветковски, а и колегата Радев, стои со таа чудна некаква аисториска свест на Балканите и на македонците. Ако сака колегата Радев да додаде нешто, гледам дека друг никој не се јавува за збор или пак некој ако има уште потреба да дополни нешто. Колега Радев, повели. Не знам. Искрено кажано, ја не сум размислил на конкретнава тема. Зошто, живејќи во таква кризна состојба, веќе определен број децени, не сме развиле философски процес. Да. Вистина, тој за мене е мистерија. Сега од како го спомнавте, затоа што претходно не сум ни размислувал за тоа. Вистина. Добро, благодарам тоа. Ја имам одговор на тоа прашање. Повели, колега Гајдов. Јас, како абсолвент на градежниот факултет во Скопје, добив стипендија во Кембридж. И тамо имав среќа лорд Расел да ме покани да слушам негови предавања филозофија на математиката и логичка анализа. Меѓутоа имаше советска интервенција во Чехословачка и ме вратија во земјата. И јас се запишав на философија. Тогашниот шеф на институтот или на катедрата, почитуваниот Јонче Осифовски, ме праша: дали ти, синко, знаеш зошто Македонија нема филозоф од Аристотел до денеска? Не знам, велам. Затоа што нашиве философи никој не научил старогрчки да може да ги следи поимите од Талес и Анаксимандар до денес.
И ако сакаш да бидеш ти професионален филозоф, не да учиш од Маркс наваму или натаму, туку да учиш од античка философија и да одиш таму кај Елена Колева, да се запишеш на старогрчки. И не само што се запишав на старогрчки, туку преку лето, кога одев кај моите во Лагадин, во Охрид, комшија ми беше академикот Петар Илиевски. И тој првиот час што ми го одржа ми рече: вие философите сте многу неуки. Зашто, професоре? Па вие не знаете што значи зборот филозофија. Тоа значи мраколјубство. А философија е сосема друго нешто. И тој ми рече дека првиот во историјата на светот што го употребил поимот философија и философ бил Питагора, духовниот татко на Платон. Зашто горе има легенда на Платоновата академија на вратата пишувало: а геометрикос е си то. Тие што не знаат геометрија, математика, забрането им овде да влезат. А вие овде, двајцата и почитуваниот професор Радев и ти, не кажавте дека првото братство, првата фамилија, првата школа филозофска била на Питагора. Значи, ние предлагам во една од овие сесии што ги тргнуваш, треба да го учиме, да го поучиме и Конфуци, а и Питагора. Благодарам за сега толку. Благодарам, колега Гајдов. Еве, ова нека остане како одлична завршница со тоа што се вративме повторно на изворището на философијата, повторно на таа праисторија на философијата и на философската мисла, од каде, како источник, како изворник, треба да продолжиме да учиме. Гледам дека нема други дискутанти. Јас уште еднаш најискрено ќе се благодарам на сите учесници, уште еднаш на амбасадорот и на кинеската амбасада во Република Македонија за поддршката, на проректорот кој што иницијално го воспостави тој контакт, и на сите колеги кои што зема денеска учество на овој убав настан. Искрено за мене изненадувачки убав, посетен од скоро 100 учесници, и ве поканувам, ќе добиете официјална информација и за следната средба, за следната тема која што ќе биде за руската философија, повторно за една условно незападна филозофска традиција. Од мене толку, ви благодарам на присуството и благодарам на сите учесници. Имајте убав ден, убав викенд, чувајте се.